Под мотото „Идентитети што не смеа да се пропуштат“, од 4 април на повеќе сцени ќе се одржува 15-тиот Танцфест. Фестивалот ќе биде отворен в четврток во Македонскиот народен театар со претставата „Идентитети“ на Скопје Танцов театар и ќе биде доделена наградата Менада за врвни остварувања во областа на танцот. Според Рисима Рисимкин, уметнички директор на Танцфест, годинашнава програма е посветена на младите современи танчери и нови кореографски имиња од нашава земја, со цел општеството да го препознае идентитетот кој е создаден, како резултат на долгогодишното влијание на фестивалот и неговото значење за развојот на современата танцова сцена кај нас. Покрај македонски, ќе учествуваат и селектирани млади кореографи од Франција, Холандија, Израел, Русија, Италија и Полска. Фестивалот ќе биде затворен на 23 април со претставата од Кина „Секвенци: минато, сегашност, иднина“. Во рамки на фестивалот првпат ќе биде доделена и наградата Менада за млад уметник, како поттик и признание за младите уметници.